И тост, гиперки, добре дошло. Ви откъде днес как снимаме High Five Day 1 или High Five 1? Ние после дълго време, последен месец или 5-6 недели да нямаше. И идеме со четвртата епоза, мислам дека ова е четврта и Гемери, дека ова не ми сейвнува, јас морав пак пола сада поминали, неам појма колку сад помина, пак да пројдам пола игра, сешо не баш пола, али има уште многу за игра и за пројдување, не баш, али има уште доста, лёс. Сакен сейвнам и Е, сме тука, се има поиша армија. Што лека да му се леда да ви јаве? Иди! Оу, на овие заборив. Знам дека сега гледа видео до кај сум стигло, али заборив на овие. Ух! Се... Pozdrav. Evo vas. Ajde, dojede. Kaj je drugi od? A i drugi od, ne znam, da se kačuo po skali, da? Ajde, dej. Кемери, ја прејдов на кај некој авион и пуно војници ме доваѓа. Не вакви, туку појаки војници. И ми доваѓа со не вакви пушки, што пукат шатгали, туку тие, на како од кантер што ги има тие. Еклери, хеклери, тие, не знам како се викат, појма не, не ми текнува сега. За уште еден полицајец ќе најдам. И али овој некој не следи, некој следи со зезо. Е, го штет ми од лол најачи. Ајде бе, дојате, мрднете на моце. Глилю, застане ако војници. Кликме, нека го следи. Добро, дај ги си овие. Дојдете бе, саш да ве ростам тука да ве утепам. Бог да чува. Ништо не се гледа, what? Гебери, не можам тия да ги седам. Тука треба да идам ова. И тука треба да идам. Че да ги викнам овие мојве. Едни овде. На Е ги викате. На Е. Можете мислам и на ТАП. Али ја на ТАП не можам нека. Кај раката ме мрси тоа нешто. Мислам дека ништо не се гледа, затоа ќе ќе селенам све, па ќе се вратам тука. Чекај, дојди бе ти. Клик, уште се седи тука. Ко земам овој, ќе застанам тамо. Сейвното ми е, сейвното ми е. Дојди бе ти, па. Глиго се врти кола. Дрмнат. Оти, дрмнат. Хајде, дова ги бе. Хајде бе, дојди. Леле, еден дзид му смета, ова му смета тука. И ако пукнам на земја, он ќе му утепам. Се шам. Не баш, али па да.
Стиди тука дека тука е опасно. Не, но ја ги мразам. Не, шо премногу, али ги мразам. Тога. Животинина, така. Не, бе, Боби, да ми бадиш, бади пушката, пиштола, тука. Ке ме решат овие, тука. Други шо ке се појават. Не, ми бегај. Во земјаница, пат лижен. Ете, така, да иди со Мелиса. Добре, ајде, довеѓај. Во ствари, ајде, дојди. Не, чекај, не, што требаше да прави? Ај се, си тука. Добре, си тука, за да можеме добро да поминеме тука. Дали е многу ризично како требаше да прејдеш ова па она или само ова вентилаторот? Јас сум само вентилаторот ке треба. Али ке то знаеме. Сигурно. Нупци, бе. И, еве истерек, Valve пишува тога. Ти шо напрем игра. И оваа игра и Кантер шо напрем. Ете ви истерек. Леле, да, ова е тоа тешкото. Чекај, ја да сейвнам. Сега мислам по-добро ке се гледа. Чекајте, динам до ВЦ, ке стопнам. Геймер и лизам као да направам, за да, да се гледа. Проф нешто направив, али не мисля. Што е ова тоа бе? Оу, да, тоа шо ги убија, шо ги прави. Ки му уште едно, шо ке ми извади од памет. Не, не, колку сум. Геймер и еве, тука бев, тамо ги поминав тие. Тука стигнав и јеп. Гемери, сварно не ми текнува кај застанав нешто. Видав едно видео, али не ми текнува, не сум, не ми текнува. Ајде, дај ги ти. Да ги убиш овие. Аааа, бе, губиш те мол. Нема везе, барем ми помогна малце. Од малце, од малце ми помогна. И ге, тоа беше тоа за оваа епизода, се ги сте добавили, се добавили се да лайк, ако леп дисек, или не забравяйте да ставите субскрайб. Поздрав, фаќа што гледавте, поздрав.